Левица и СДСМ најавија ВМРО-ДПМНЕ прифати надзорна расправа во собранието за трагичниот пожар во дискотеката Пулс во Кочани, но истата да биде надградена и проширена и во неа да бидат опфатени и другите трагедии како пожарот во модуларната болница во Тетово и автобуската несреќа во Ласкарци. Левица пак и денеска посочија дека ги собрале потребните потписи за да може да се одржи надзорната расправа во рамките на постојаната анкетна комисија за заштита на слободите и правата на граѓанинот, но со присуство и на родителите на загинатите. Почетокот на декември ќе биде свикана комисиска расправа во постојаната анкетна комисија за заштита на човековите права и правата на граѓаните, каде што претседава претседателот на Левица и пратеник Димитар Апасиев, ќе биде свикана седница по претставка на родителите на загинатите во дискотеката во Кочани. И на оваа седница ќе присуствуваат иницијаторите на оваа претставка, тоест подносителите на оваа претставка, така што овие родители ќе бидат присутни на оваа седница. Од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ пак и денеска го повторија ставот на премиерот Мицковски дека тие биле за тоа најпрвин да се почека исходот од судскиот процес кој почнува утре, но веќе од двете опозициски партии побарале расправа и донеле одлука тоа да го прифатат. Ќе започне судењето за оваа трагедија и ние соопштивме дека треба прво да почекаме да заврши судењето, па потоа да влеземе во ваква операција. Но со оглед на тоа дека, ете, вчера и СДСМ и Левица укажа на тоа дека ќе поднесат такво барање, ние таквото барање ќе го прифатиме, но и ќе бараме да биде проширена за сите трагедии за кои што, за разлика од овој случај, нема никаква ниту морална, ниту политичка, а ниту кривична одговорност. Пратеничката група на СДСМ најавија дека денеска ќе иницираат формирање на анкетна комисија во собранието, а пак Левица ја најави дека ќе почне на почетокот на декември, а со комисијата ќе претседава нивниот лидер на партијата Димитар Апасиев и дека процесот ќе се води паралелно со судската постапка. Претходно од Левица го обвинуваа собранискиот спикер Гаши дека го кочел обидот за организирање на надзорна расправа, но и додадоа дека на расправата ќе бидат поканети сите пратенички групи во законодавниот дом.